Бугарија преку своето Министерство за надворешни работи реагира дека премиерот Христијан Мицковски ја оддалечува Македонија од Европската Унија со неговата последна изјава дека францускиот предлог може да се модифицира. Од официјална Софија се децидни дека нивните позиции нема да се променат без разлика дали ќе води привремена или редовна влада. На властодржците во Скопје треба да им биде јасно дека обидите за повторно преговарање на меѓународните обврски кои веќе се превземени може да се доведат само до дополнителни лечување од почетокот на преговорите за членство во Европската Унија. Подсетуваме дека, како резултат на непотребни провокации и конфронтации со соседните земји, Северна Македонија веќе изгуби премногу време во процесот на отварање на пристапните преговори. Оваа реакција следва откако Мицковски рече дека, како влада останува посветен на ова прашање, и оти ќе продолжат и понатаму да работат за полноправно членство на Европската Унија, откако ќе се избере политичка влада во Бугарија. Дополнително реакцијата на Бугарија ја поттикна изјавата на премиерот Христијан Мицковски дека францускиот предлог може да добие уште еден додаток, француски предлог плюс. Убеден сум дека нашиот источен сосед, ако го гледа и својот интерес, ќе му стане јасно дека процесот на преговори мора да почне за нас ако сакаме да имаме една целина како Балкан која ќе биде дел од Европската Унија. Убеден сум дека таму има политичари кои тоа сакаат да го видат, потенцираше Мицковски. Во меѓувреме, македонскиот премиер најави кадровски промени во мешовитата историска комисија која последен пат се сретна на крајот на претходната година, а нејзиниот мандат завршува во септември.